имавме една убава шанса и другите помали заедници да ги ставаме во Уставот, односно во преамбулата на Уставот и дефинитивно да го заокружиме, може би и тоа што е како убава перцепција за нас од Европската Унија, токму за мултикултурата и мултиетничноста во нашава земја. Но не ја искористивме таа шанса и за жал очекувам дека понатаму ќе имаме една комплетна апатија, меѓутоа таа апатија ќе биде скриена апатија, затоа што сепак имаме, ние се надевам дека мнозинство од граѓаните во Република Северна Македонија кои се определени по оддамна за дискурсот што значи Европска Унија, односно еве не успеавме да го забрзаме тој пат што значеше членство во Европска Унија во овие прилики кои се моментуми, затоа што геополитиката диктира геостратешката цел и навидум не само мислам дека на крајот на краиштата не убедија европјаните, односно од Европската Унија, дека искрено сакат Западниот Балкан да го видат во нивните преградки, дури тие ја проширија нивната спремност до Украина, Молдавија и веќе и до Грузија. Така што, ако не го користиш, искористиш моментумот, односно шансата која ти се дава, тогаш доаѓаат ситуации кои може да бидат последици. А со последиците, ако се занимаваме, тогаш нормално е дека ние сме кревка демократија, кревка сме и затоа што сме мултиетничко општество. Во мултиетничко општество не е добро да има судир на идеологии кои создаваат тензични состојби, затоа што сепак меѓуетничките, меѓу партиите кои се со различни идеологии, а ако одиме понатаму и со различен дискурс, односно опција, дали е прозападна, дали е происточна, и сето тоа во една мала земја, ако е судир на опции, судир на дискурси, тогаш се плашам дека внатрешната безбедност во државата може да биде под знак на прашање, токму поради овие состојби.